Годинава се навршуваат 15 години од војниот конфликт во Македонија од 2001 година. По тој повод, Организацијата на резервни воени старешини и офицери организираше трибина. Присутните можеа да слушнат како започна кризата, но и целиот процес за одбрана на државата. По добијете со знање дека во районот на село Танушевци, на македонско-југословенската граница биле задржани вооружени лица од црни униформи, од страна на македонските безбедностни сили веднаш се презеле оперативни действија за нивно разоткривање и апсење. Вооружената пресрска започнала на 16 февруари 2001 година. На 17 февруари писмена информација за вооружениот инцидент од претходниот ден била доставена до началникот на генералштабот на РМ Јован Андрески. Наборно потоа на теренот били испратени припадници на единица за специјални намени Волци. Истовремено биле регистрирани бројни случаи на движење на пограничниот и задграничниот простор на лица во црни униформи и вооружени во районот на селото Тарушаци и да бледувачкиот пункт Кодрафура. Поради сериозноста на состојбата, Президентот на Република Македонија и врховен командант Борис Трајковски го свика Советот за безбедност. На денешната трибина по повод 15 годишнината од воениот конфликт се подсети и на загинатите бранители. 5 месеци траја воените действија во Скопскиот, Кумановскиот и Тетовскиот регион. Кризата резултираше со подпишување на Охридскиот рамковен договор. Наместо пластични кеси за пазарење да се употребуваат платнени торби. Ова е целта на денешната акција што ја реализираше еколошкото друштво Вила Зора. Членовите на друштвото им подаруваа платнени торби на граѓаните, но и ги едуцираа од штетноста врз животната средина од користењето пластични кеси. Штетни се за тоа што во нив се развиваат многу вируси и бактерии, пренесуваме со начиставањето на храна во нив штетно влијат на нашето здравје. И има податок дека огромна количина на пластични кеси, односно најлонски, се најдени дури во утробите на рибите во океаните ширум светот, што е за препастувачки податок, како и фактот дека повеќе милиони кеси се продаваат низ Македонија годишно, што би ја покрило слободно целата територија на државата неколку пати. Неколку години е забранета примената на пластичните кеси во продавниците. Сепак овој закон не се почитува. Речи си и да не постојат маркети кои нудат биоразградливи кеси. Во Велес само единствено две продавници даваат биоразградливи кеси, другото се сите се обични кеси. Тоа е многу негативен податок. Мислам дека не беше целта на законот што се промени да се заштити животната средина, него да повеќе да се направи бизнис за газдите на фирмите. Меѓутоа, нашето барање во иднина ќе биде да овој закон се промени и доколку се продаваат најлонски кеси единствено да бидат биоразградливи. Денешната акција е дел од кампањата «Мисли глобално, делувај локално» на еколошкото друштво Вила Зора. Денеска се одржа традиционалната манифестација Великденско јајце. Во пресрет на еден од најголемите христијански празници, учениците повторно ја покажаа својата креативност. Великденски јајца во најразлични бои и декорации ги красеа штандовите на основците, средношколците, детската градинка, ученичкиот дом. Бевме сите креативни. Ова е дел на нашата работа. Работевме вредно. Има избор на нашиот штант, а јајцата ги праве учениците со помош на наставниците и родителите. Купуваат и дрст беше голем и помага родителите и наставниците. Разбира за овој прекрасен штант, да сите вложивме труд за да дојдеме до овие успеси. Градоначалникот Славчо Чадиев изрази задоволство од идеите на учениците и желбата да ја покажат својата креативност. Ги посети сите штандови и ги одбраа своите омилени декорации и великденски јајца. Ова е традиционални 12-ти пат како што се организира ова манифестација, која што е составен дел од програмата на Советот на Општина Велес во пресред на Великденските празници. Манифестацијата очигледно дека е повеќе од успешна, со оглед на тоа дека гледате колку број на штандови имаме, дека секде да се појави интерес да се учествува на манифестацијата и добро е као традиција да се одржува секоја година во пресред на овие настани на Великденските празници.
Инаку манифестацијата Великденско јајце ја поддржа и Сдруженијето на жени и активот на жени пензионерки. Тие подготвија специалитети за Великденската трпеза. Манифестацијата е од продажен карактер, а секој од учесниците одлучува како ќе ги намени собраните пари. Советничката група на ВМРО-ДПМН ја извртува јавноста. Вака денеска одговорија советниците на коалицијата Сојуз за иднината предводена од СДСМ на вчерашните обвинувања за бойкот на работата на Обштинскиот совет. Социјалдемократите велат дека ниту советниците на власта не воделе дебата по дневниот ред, обвинија дека тие всушност ниту се концентрирани на работата. Да ги подсетиме колегите советници од ДПМН дека советничката група на СДСМ и коалиционите партнери број 10 члена, а не 11 како што они презентираат пред граѓаните. Да ги подсетиме ДПМН дека на последната седница ниту еден, повторувам, ниту еден советник од редовите на ДПМН не учествуваше во расправата по однос точките на дневен ред и немаше никаква дискусија. Да ги подсетиме ДПМН дека половина и повеќе од нивните членови во Советот по однос на точката на дневен ред советнички прашања се изјаснува, цитирам, во име на граѓаните немам прашања. Од советничката група на коалицијата Сојуз за иднината велат дека секогаш се залагале за почитување на уставот и законите и укажувале кога тие се прекршуваат. Својот револт од актуелната политичка состојба во државата го покажале на завчерашната општинска седница. Советничката група на Сојузот за иднината дава целосна поддршка на граѓанските организации кои преку своите барања бараат почитување на уставот и законите, односно секој оној кој што се огрешил пред законот треба и мора да одговара за своите постапки. За таа цел советничката група на Сојузот за иднината се приклучува кон мирните и демократски протести во организација на граѓанските организации се до исполнување на условите кои се бараат, односно почитување на уставот и законите. Од СДСМ им порачаа на своите колеги советници од власта да не шират лаги и невистини преку драматични пресконференции, оти граѓаните ги следат седниците на Советот и знаат за неговата работа. Наместо интересите на граѓаните, советниците на СДСМ действуваат во корист на теснопартиските интереси. Вака советничката група на ВМРО-ДПМН ја оцени пресконференцијата на социјалдемократите. Од владеачката партија велат дека СДСМ единствено работи во интерес на лидерот на партијата. Наместо на денешната пресконференција да се извинат за овие нивни постапки, тие само ги повторија ставовите кои ги искажаа во Советот, со што уште еднаш потврдија дека партискиот интерес им е поважен од интересот на граѓаните. За разлика од нив, советниците на ВМРО-ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија избраа и на последната седница, но и на предходните, да поставуваат прашања кои до нив ги доставиле граѓаните и кои се од директна и конкретна полза за нив. Од ВМРО-ДПМН е велат дека во изминатите години граѓаните се сведоци кои во Обштинскиот совет работи за решавање на проблемите на граѓаните. Објаснуваат дека нема да дозволат советничката говорница да се користи како партиска, како што тоа го прават социјалдемократите. Граѓанското движење за одбрана на Македонија и Сдруженијето Протестирам повторно ги активираа протестите. Синоќе и двете сдруженија излегоа на улица. Од Протестирам велат дека ова било единствен начин надлежните да ги слушнат нивните барања. Оставка на председателот Ѓорги Иванов поради срамната аболиција што ја донесе за представниците од власта, формирање на специјално оделение во кривичниот суд кој ги процесуира предметите од специјалното јавно обвинителство, итно ослободување на уапсените граѓански демонстранти и повлекување на нивните пријави, вклучување на граѓанскиот сектор кој може да ја разреши кризата, исто така итно суспендирање на одлуката за избори која е веќе донесена на 5 јуни. И граѓанското движење за одбрана на Македонија синоќа преку мирен протест побара решение на политичката криза.
како единствен излез од неа, сметаат дека се изборите на 5 јуни. Повторија дека нема да дозволат на Македонија да и се случат сценарија кои ќе предизвикаат распаѓање на државата. Ние сме тука само за да дадеме една поддршка на сите оние кои сакаат што поскоро да заврши оваа криза. Се надеваме на позитивен исход и се надеваме дека 5 јуни ќе биде последниот ден кога оваа политичка криза би го вишла својот крај. Значи, свесни сме на една ситуација која што се случува во нашата држава и која што ние овде присутните и останатиот дел од македонското население не смееме да дозволиме некој да не уништува државата. Треба сами да бидеме свесни и сами да се одбраниме од тие злосторници кои што се против нашата држава, кои што сакаат да ни распарчат и ништо да не остане од нејзе. Шест пати до сега Сдруженијето Протестираме и Граѓанското движење за одбрана на Македонија организираат собери на граѓани во Велес.